Да, благодарам Исо и за овој свет на дланка кој што ни го донесе или го донесе во сечи дом. А ние одиме натаму, уште две теми, така, добро слушнавте, уште две теми разработуваме до крајот на оваа отворена утринска програма на телевизија Нова. Миодрак Цајо е овде во студиото и веќе знаете дека станува збор за некаква ретро журка. Така? Така ве поврзуваат луѓето. Добро утро, добар ден. И добро утро на сите гледачи на ТВ Нова и така натака и така натака. И така натака, да, да, да. Значи, моето име е Милорад, секогаш ме грешат. А, Милорад, извинете, извинете. И затоа секогаш го нагласувам, Милорад. Значи, мила ми е работата. А, така е, Милорад. Да. Цајо, кажете ни, што ќе се случува на 21. октомври? Прославуваме 25 години од првата техно журка, чи нам во Македонија. Така никако, нели? Кате, бидејќи предизборие, значи ја не можам да ветам на нашите граѓани некои си локални ветувања. Јас можам само да ветаме на одлична журка и одлична забава со многу музика, да ги навратам луѓето во времето кога пред 25 години Скопје почнуваше да живее во еден нов ритам, го прифаќаше музичкиот свет надворешен со техномузикат. Имаше луѓе кои беа авангарда за техномузиката и во тоа време и сега. Така. Тие диджоки ќе се појават на 21. октомври во малата сала во Борис Трајковски. Едно одбележи 25 години од техносцената во Скопје и Македонија. Значи, нашиот град е многу познат од многу доживување во светот на техномузиката. Поминати се одлични диджоки. Скопје беше на картата, значи, на европска, од сите познати диджоки кои помина, да ги напоменеме, од Пол Ван Дајк, од Давид Гета, Армин Ван Бурен, Роджер Санчес, Карл Кокс. Значи, плејада на прекрасни диджоки од светот на техномузиката, секогаш било Скопје на прво место. Ако не дојдеш на Балканот во Скопје, исто како да не си бил на Балканот. Ние останавме во еден дел на расчекор, дали техното или турбофолкот. Затоа ние го прифаќаме и затоа ја правиме оваа забава. Значи, прво како јубилеј, 25 години, и второ, да ги насочиме младите да слушаат по-убава музика која не е деструктивна и не тера на други ситуации. Така. Техното е значи, правец кој сегде во светот, ден денеска во дискотеките се слуша хаус музика. Значи, има секакви, има значи, правци во техномузиката. От до еден тон, да. Да. Сега ќе се појават, значи, легендарните диджоки кои беа основоположници на техномузиката во Скопје, од DJ Боле, од Мирко Попов, PMG, Дарко од PMG, DJ Боле, Самуил Радински и плејада други диджоки кои оставија впечаток на градот и белег за овие 25 години. Да. Влезницата ќе биде символична од 250 денари, ќе се набават влезниците, можат гледачите да ги набават во Југотон, Розеверо 2 и онлайн на jugoton.mk. И мислам дека му треба на градот малце поголема живост. Знаеме дека веќе Скопје представува еден синоним. На 15. октомври доаѓа една голема личност. А ова ќе биде само една увертира по продолжение на она што следува гостување до крајот на оваа година. Да. Се надевам дека нашите сограѓани ќе дојдат во еден убав број. Колку се убира малата? Да, па, капацитетот на салата е 2500 луѓе. Затоа побрзайте и добавете си ги влезниците, да, бидејќи толкава е големината. Знаеме дека сакаме да направиме она квалитетно, убаво и 2500 луѓе да се забавуваат прекрасно таа вечер. Така. Почетокот е од 21 часот,
до утринските часови. Така, да. 25 години. Ако славиме 25 години оваа година, што се случило пред 25 години? Која била и каде била првата техножурка? Првата техножурка беше кате во Мъната. Во Мъната. Мъната или после тоа веќе знаат по старата генерација Лафа Брик и така натака и така натака, го менуваше своето име. Али Мъната беше, значи, фактички како еден правец за сето тоа и мъкът. После тоа се префрли целата техномузика и во хардрок, и во сите скопски дискотеки кои гравитира во периодот на 90-тите години, па и познатите кафулиња. Секогаш имаше техномузика и луѓето сака да слушаат. Едноставно, тоа беше и се уште е за некои луѓе некоја авангарда. Да. Значи, како што беше Пабло кого Кафуле и ден денеска Пабло е Кафуле каде што се слуша техномузика. Да, да. И ке не подсетиш како што се случуваше на таа техножурка, кој тоа пушташе музика? Па, првите се, значи, Мале и Мирко Поп. Значи, луѓе кои, ето, нивното уво беше по изострено и знае што ќе биде и што ќе следи понатака во Скопје. Него носа светот пред тој да дојде кај нас, да, во однос на музиката. И тоа беше фактички како една одскочна даска да Скопје во тоа време и после тоа ги помине најдобрите диджокеи. Знаеме дека по 5 до 10 илјади луѓе доаѓа на Карл Кокс, на Давид Гета. И предходната година Давид Гета кога беше многу посетен, луѓето сакаат да слушаат таква музика. Да. Мислам дека Скопје треба да го одбележи и ќе го одбележи овој јубилеј, а понатака можеби ќе се случи 30 години само здравје и убав живот. Така е, да. И уште за крај на овој разговор да ни кажете како или колку сте задоволни од сите оние ретро журки кои што беа во ваша организација годинива. Па, јас сум задоволен бидејќи претходната година правевме 30 години од првата полнокна забава. Посетеноста беше одлична, имаше негде околу 5000 луѓе. Буквално целната група која се обратив, тоа беа генерација од 35 до 67 години. Ај, до 67. Да, добро. Беа присутни на таа забава. Едноставно помина одлично. Само што јас се изненадив, а не го предпоставував, не остана до 4 часот наутро или до 5 добро, часот наутро. Добро, оние со 60 може би не можела. Па тоа беше проблемот. Јас со некој од нив разговарав и викам, зошто не останавте до 4 наутро? Вика, слушай, Цајо, ти предходно правеше 20 години. Значи, тоа беше 10 години пред помлади. Ние тогаш бевме 10 години помлади. Така е. А сега сме 10 години постари. Да. И не можеме тоа темпо да го издржиме, да останеме до 4 часот наутро. Да. И тогаш ми беше тогаш сватливо. Беше јасно да, дека оние поканите до 60 и кусур. Јас некако останав во некое време на еден простор каде што никогаш она секогаш го никогаш не пораснав никогаш. Да, да. Да, јас секогаш викам за себе си и за сите. Додека го имаш детето во себе, никогаш нема да остариш. Да, никогаш нема да бориш години. Да. Да. Ако го имаш детето во себе, секогаш ќе се чувствуваш млад и никогаш нема да ги работите колку животот е тежок, секогаш ќе владе во твојот дух едно дете кое расте и ќе расте цел живот. Да, и ќе те носи напред само. Да. Да. И уште нешто само, после оваа 25-ка и ретро електро, уште нешто за одбележување до крајот на годинава или немам уште некој датум? Па, се надевам негде крајот на оваа година ќе има еден голем настан во Борис Трајковски. Тоа е она што сакам да го потенцирам. Една манифестација ќе се вика «Поздрав на Скопје од Белград». Ќе се појават негде околу 5 рок групи, реков околу, не знаете, што да, да, не, може да бидат не и повеќе, а може али да бидат и минимум, некоја помалку. Нема да биде од 4 групи рок помалку. Едноставно сакам да направам една симбиоза на два убави града
и на музиката да ги спои луѓето на еден начин, не дека XU се навраќаме, него сакам луѓето да имаат чувство еден за друг. Затоа е таа манифестација, а понатака тоа ќе се направи и во обратен правец. Наши рок групи ќе ги носам во Белград на еден добар концерт, така да таа соработка... Поздрав на Белград од Скопје. Да, тоа ми е идејата. Идејата, да. Ви благодарам за ово учество, Цајо. Се надевам дека сите оние со детето во себе, што растат, па и оние што може би, од кој може би излегло детето, нека дојдат и нека го врата детето таа вечер на Ретро Електро на 21-ви, така? Јас и така натака, само можам да кажам ти благодарам многу на убавиот разговор и на гледачите на ТВ Нова. Ги поканувам во сабота, идната сабота, од 21 часот. Нека повелат во малата сала во Борис Трајковски. Влезниците се 250 денара и дојдете да се забавуваме сите заедно. Супер. Ви благодарам уште еднаш, а ние одиме натаму, како вели Цајо, и така натаму, и така натаму. Одиме ние натаму, повторно со хитот на неделата. Слушам кај Шума шумите и next time. Останете тука, имаме ние уште една отворена, отвораме уште една тема до крајот на ова издание на ИТН.